Блокирани сметки на физички или правни лица, фирми кои се затвораат, граѓани кои не можат да излезат на крај со извршителите. Ова е се почеста слика во општеството во државата, вели граѓанскиот активист Самка Ибраимовски. Децидене дека извршителите си играат пинг-понг со граѓаните. Темата се уште е табу, оти граѓаните не се запознаени кога и како треба да реагираат во вакви случаи. Вели дека треба да се ангажираат повеќе, за да ја добијат правдата кога се во прашање извршителите. Сакам да им порачам дека треба да земат или да идат кај адвокат, или да се јават кај мене, или кај Ана, да им го дадеме тој образец како треба да излез, да го дадат до извршителот. Значи, дава образец, барање, каде ви кажува, поради измени на законот, член 368 став 2.3, барам да ми се одблокира сметката поради апсолутна застареност. Го дава кај извршителот. Откако извршителот ќе го информира, му враќа решение назад дека не го прифаќа, тоа ми е знаеме дека не го прифаќа, не го прифаќа до се никој, не го прифаќа, да земат во рокот 3 дена да направат жалба до апелационниот суд, дали Штип, у ствари вие припаѓате источно дел тука Штип, значи да дадат до апелационниот суд Штип, и апелационниот суд Штип треба да одлучи, а веќе имаме една таква пресуда, каде е изменето и добиено од страна на барањето на должникот. Пресудите може да бидат застарени во зависност од денот на донесување на истите. Дали делото ќе биде застарено или апсолутно застарено, зависи од тоа дали поминале 5 или 10 години. Ибраимовски е дециден дека извршителите мора да ги почитуваат и да внимаваат на ваквите факти, што кај нас е ретко. Значи имаме 5 и 10 години. Ако некој имал пресуда донесено и прошле 5 години, шестата година го даваат на извршител, тоа е застареност од 5 години. Тоа е тоа. И ова што викаме, апсолутна застареност. Од денот кога му го дале налогот, ако прошле 10 години, тоа е апсолутна застареност од 10 години. А такви ги има многу. Во нашата емисија Зум анализа, во која гостуваше Ибраимовски, им порача на граѓаните да бидат внимателни, да бараат помош за да се реши проблемот со извршителите.